Јас лично ветувам дека во наредниот мандат, заедно со тимот од советници и со нашиот градоначалник, ќе ја оправдаме довербата која ја добивме пред 4 години и која ќе ја добиеме сега, на претстојните избори. Затоа што Ратево заслужува и мора да биде подобро место за живеење, мора да го градиме, мора да го направиме такво какво што треба да биде. Ве замолувам и барам поддршка и се надевам дека сите ќе излезете и ќе ја дадете поддршката на 17 октомври за бројот 12 за советничка листа и бројот 12 за градоначалник за општина Берово. И во Ратево, како и во другите населени места, и во Берово има уште многу проблеми кои во следниот четиригодишен мандат, ако ја добијам вашата поддршка и доверба, почитувани граѓани, ќе ги решаваме, почитувајќи ги вашите барања и утврдувајќи го нивниот приоритет. Во следниот период ќе ги асфалтираме улиците Илинденска и Гоце Делчев. Ќе го решаваме проблемот со пристапните патишта до вашите имоти, ќе го решаваме проблемот со канализацијата во селото. Заедно со идниот советник од Ратево, Григорчо Крстовски, заедно со носителот Стево Суџуковиќ, заедно со целата победничка советничка листа, ќе работиме да го направиме Ратево подобро место за живеење. СДСМ со својата коалиција „Најдоброто за мојата општина“ ветува реално. Такви беа ветувањата и пред 4 години, но затоа реализиравме најголем дел од ветените проекти. И сега ветуваме само она што можеме да го сработиме. Уште повеќе и уште подобро. Да ги решиме дел од вашите проблеми кои ќе ги детектираме и заеднички ќе ги планираме. Почитувани присутни, во рамките на програмата за подобро утре за нас и за идните генерации, за поквалитетен живот на сите наши граѓани, ве повикувам на 17 октомври да излеземе на избори и да го заокружиме бројот 12. 12 за советничката листа, чиј носител е професорот Стево Суџуковиќ. 12 за листата за градоначалник за Ѕвонко Пекевски. Со бројот 12 да го избереме најдоброто за Ратево, најдоброто за Берово. Да продолжиме со развојот и напредокот на општина Берово. Да сте ми живи и здрави, да ни е вечно Ратево, да ни е вечно Берово.